33.538 денари е вредноста на синдикалната минимална кошница за август годинава. Тоа биле потребите на едно домаќинство за храна, пијалаци, домување, хигиена, превоз, облека, обувки. Податоците на Сојузот на синдикатите на Македонија за вредноста на синдикалната минимална кошница покажуваат дека најголем дел од средствата се трошеле на исхрана и пијалаци, и тоа 41,81 од сто. Потребите за домување биле 32,14 од сто. За хигиена, според минималната синдикална кошница, биле потребни 2.366.004 денари. За превоз 2.466.069 денари. За облека и обувки 2.118.095 денари. За култура во август едно домаќинство одвоило 1.066.079 денари, или 3,18 од сто, а за одржување на здравјето 2,14 од сто. Просечната исплатена нето плата во јуни годинава изнесува 26.867 денари. Според тоа, 53,47 од сто се троши на храна и пијалоци, 38,79 од сто за домување, 30,47 за комунални трошоци, а 8,32 од сто за покуќнина, опрема за куќа и одржување. За хигиена се трошеле 8,67 од сто, односно за одржување лична хигиена 3,56 од сто, а за одржување хигиена на домот 5,11 од сто, за превоз 9,11 од сто, за облека и обувки 7,98 од сто, култура 3,97 од сто и одржување на здравјето 2,64 од сто. Во август минималните потреби на домаќинствата изнесувале 33.538 денари. Тоа биле потребите на едно домаќинство за храна, пијалаци, домување, хигиена, превоз, облека, обувки.